4. Здраво, драги пријатели, поздрав од Пловдив, од овој убав хотел на безвестен премиер. Нормално, овде сум сместен преку travelworld.com. Зошто? Оти на сите 10 милиони хотели во светот добивате 15% кешбек, а членството е бесплатно. Но, сега е интересно. Сега треба да направам чекаут на рецепција. И имам, знаете, две опции. Секој рецепционер прашува: „Како ќе платите, господине? Со кеш или со картичка?“ Е, сега ние направивме револуција во тргувањето, во секојдневниот платен промет со крипто. Знаете дека денеска биткоинот е 50.000 долари. Повторно цел свет се враќа на интерес на криптото, но овде ние не разговараме за инвестирање во крипто, иако и тоа можеме да го предложиме преку Блоктрейд, отом потом. Сега разговараме за платен промет во 250.000 фирми во Европа преку крипто. Како? Со овој пос терминал, кој што е наша иновација, што е всушност хибрид на мобилен телефон со Android и пос терминал со сим картичка. Зошто е тоа битно? Сега, кога ќе одиме на начин на плаќање, а го имаат на рецепција овој овде пос терминал, ме прашуваат како ќе платите, затоа што сега имаме и трето прашање. Кеш, картичка или крипто? И јас одлучувам да платам, да речеме, со крипто. Кога ќе платам со крипто, да речеме дека е 80 евра сметката, кликам овде 80 евра, одобрувам, всушност клика рецепционерката. Еве го криптото, тоа е логото на Блоктрейд горе десно. Кликам на Блоктрейд и се отвара, конфирм, потврдувам, и се отвара протокол за плаќање со крипто. И сега што правам? Бидејќи јас имам мој профил и сметка во криптомеречницата Блоктрейд, што е регистрирана во Луксембург, еве апликацијата, кликам на неа со Face Recognition. Ме препознава, влегов на профилот, ова е мојот профил. И сега овде вика Pay with Blocktrade. Ево, кликам на тоа, се отвара камерата и погледате чудо. Готово. Еве ја сумата е препозна, 80 долари, и викам плати. И се он ми ги отвара моите криптовалути што јас ги имам. Имам е-кредити, имам биткоин нормално, имам BTX токен, тоа е токенот на криптомеречницата, исто како што има Binance свој BNB токен, ова е BTEX токен, но внимавајте, за разлика од Binance, кој што е фантастична криптомеречница, милиарди евра прави дневен обрат, но само од exchange, само од размена на валути. Сега ние влеговме во платниот промет и сме регистрирани во Луксембург, на територија на цела Европска Унија, легално работиме не само како криптоменовачница. Внимавајте, работиме како платен промет со 250.000 трговци во цел свет, најмногу во Европа. Бирам, да речеме, биткоин. И со само тоа што ќе одберам биткоин, автоматски сумата е платена. Но што е интересно, во реално време, во истата секунда, на жиро сметката на хотелот доаѓаат левови. Нормално, благодарение на криптоменовачницата. Што е друго интересно? Во истата секунда, на мојата трансакциска доаѓа кешбекот, бидејќи тоа се се наши партнери во MyWorld, и при тоа хотелот наместо да плаќа цирка 1%, некојаш и 1,5, некојаш дури и 2, на Visa, Mastercard, American Express и не знам кој, кај нас 0,2% е провизијата на трговецот. Неверојатно, функционира насекаде и сега размислете зошто 100.000 трговци веќе ги нарачија овие на територија на Европа. Сега почнавме да функционира само таму кај што е еврото, но од 1 јули очекувајте да влезат и земји како Македонија, што не се во Европска Унија, а со македонски денар ќе можеме да плаќаме било каде. Револуција во платниот промет во вистински момент, кога повторно светот се враќа на крипто. Или ќе бидете дел од тоа, или ќе останете надвор од тоа. Колку ве чини? Ништо. Обично членство во MyWorld и ви овозможува ем плаќање со крипто, ем кешбек на секое купување.